Ние денеска се обидуваме во целиот овој утрински брифинг да не се занимаваме многу со политика и обштествени проблеми, туку малку да посолиме со звездениот прав и низ ова наше студио. А кој друг да за таа намена да се викне, ако не е мојот следен гостин? Тоа, Сергеј Варошлија, добро утро во студиото до утрински брифинг. Добро утро, Саша. Како си? Јас сум супер, бидејќи гледам дека со твојот нов проект Сергеј Реинвентит се врати на овие, да кажам, фреквенции, телевизиски видео, не знам, YouTube и така натаму. По податоците што ги гледам, добро ти оди за месец дена, 120-130.000 свртувања по мрежи. Мислам, ти тргна некако враќање. Благодарам и мене ми е драго после толку после паузата од 2 и кусур години. YouTube-от за мене нов еден медиум и ми е драго кога гледам реакција на луѓето заради тоа што и како што ми пишуваат и ми кажуваат дека сум им фалел во етерот заради тоа што им недостасува малку ентертејнмент и недостасува малку забава на секаков начин. И разговор за мода, тоа е пред се. Апсолутно, тоа ми е и... Ти си денеска во придружба на твојата Кека. Кека. Тука. Здраво, како си? Здраво. Добре. Добре. Кека, добре. Добре. Беше на утринско кафе со Чомовски, ама моравме да ја Ако била со Чомовски, тоа значи дека е добро расположение. Добро расположение. Чомовски од секојаш за наутро е супер топ за вакви како Кека. Ти го имаме ние Чомовски подоста во емисијата. Е, супер. Сергеј, како ти оди интеракцијата со публиката? Бидејќи гледам дека добиваш од она ја што повремено следам, добиваш приличен број на прашања, те прашуваат се и се што од тоа дали си влюбен до тоа, не знам што препорачува за ова, она и така. Имаш една комуникација жива со Да, имам интеракција со луѓето, заради тоа што и сакам да имам. Јас прво немам проблем да одговарам на било кое прашање што ги интересира луѓето, без разлика дали во врска со мода или во врска приватно прашање или се некакви совети. Некогаш и е тешко да им дадеш совет на луѓе кои што не ги познаваш, а обично тоа и се случува. Меѓутоа, интеракцијата со луѓето им прави на нив чувство дека си во некаков контакт. А јас сакам да бидам во контакт со тие што сум им предмет на интерес. Апропо, приватни прашања, исто така немам проблем да ги одговорам. Нормално, доколку се во рамките на пристојноста и така. Оде ли напред Македонија со модата или стагнира? Или може би се враќа назад, не знам? Генерално, пандемиски, светската мода, и при тоа да се изземам од коментарите за скапи работи, за скапи брендови. Тие, они се битни, они го диктираат, нели, во нас се ние што го носиме, меѓутоа, светската мода пандемиски отиде многу, многу, многу далеко. А Македонија... Зошто така? Што врзано е со пандемијата? Не знам дали е врзано со... Повеќе време имаат? Не знам дали е врзано со пандемијата или дали имаат повеќе време, меѓутоа 2020-2021 секако ќе се случува големи модни промени на сцената и во индустријата за убавина секако. Македонија го секогаш имала проблем со, апропо мода и се друго да не зборам, со стадо. Значи, македонците, македонките сакаат да изгледат како другите. То ама на лош начин. Што? Или? Па не е ни конфекција. Добро, конфекција е... Сакаат да изгледат како другите, како добрите други? Како... На лош начин. На лош начин. И мислам дека се плашат да бидат малку свои, се плашат да бидат малку поразлични. А сето тоа ги прави да се малку и уназадени. Ова е традиционално општество со традиционални вредности. Абе, тука... по-традиционално не сум видел. Сите се традиционални вака. А како изгледа естрадата, бидејќи таја во принцип треба да е... Македонската естрада? Да, за македонската. А јас не знам која естрада ја имаме у момент. Па не знам. Не имаме естрада.
Еве, сети се ти, дали освен неколку млади прогресивни деца што се на сцена, што се труда да направат нешто, мислам дека од естрада веќе и ето ќе го изгубиме. За разлика од и србите, и бугарите, и албанците што имаат сериозна естрада, имаат сериозно шоу, ние не успеавме. Зошто е таа така? Зошто не успеавме? Ние не успеавме. После се ја не сум никаков експерт за таа работа, но велат дека после Туше Пројевски фактички нема голема звезда на македонско, да кажам, естрадно небо. Ако ги исклучам политичарите, ако исклучиме Тош, ако исклучиме Есма, што е буквално светски лик и производ, наш, ние не успеавме за овие 30 години независност да направиме една Северина. Ние не успеавме да направиме една Јелена Крлеуш. Ние не успеавме да направиме еден производ кој што ке е балкански. А може ли да се направи тоа на вака мал пазар? А зашто да не може? Па не знам, прашувам, бидејќи за сето тоа треба и потенцијали. Во таа индустрија се важни и парите, овдека нема големи пари околу тоа. Па јас не верувам дека и Северина кога почнала пред 30 години, и Јелена Крлеуша кога почнала пред 30 години, дека биле големи пари прашање. Напротив, кај нив беше поголема криза од колку што е кај нас сега или тековно. Тоа значи ке е криза на талентот, а не на парите? И криза на талентот и лажна скромност кај одредени што имале потенцијал. И што разбирале и мода, што разбирале и шоу бизнис, бидејќи шоу бизнисот, модата, перформансот, треба да го разбираш, тоа е бизнис, тоа е работа. Знам, Сергеј, ама тоа не може да екзистира без едни, хајде сега да кажем вака, општи услови. Тоа значи дека треба да имаш развиена театарска сцена, развиена филмска сцена, развиена кафеанска сцена, ночни клубови, не знам, модни писти и така натаму. Што тоа може да има? Да поентираме. А зашто тоа го немаме? Еве, социјално обштествено, ти си многу и понавлезен во сите тие работи. Зашто ние за 30 години немаме една социјално-културна сцена? Воопшто не мислев дека ќе разговараме толку два пати за проблемите на македонската страна. Јас не мислев за тоа и кека дојде со мене. Има ли каде во Македонија човек да купи добра колекција за негување на кожа, за негување на модни трендови во модата, не знам, коса и така натаму. Има ли добри фризерски салони, има ли добри овие, има за масажи, за едно, за друго, се и се што и за ноќи, за има се убаво кажа, има од се помалку, има се и се што, меѓутоа не е дека во Македонија нема да се купат одредени добри производи, имаме и драгстор варијанти, имаме и поскапи варијанти, значи дрпнати, на секого секак се има. Исто како луѓето, така да може да си најде секој она што го сака. Сега немаме некој производи што се амерички или британски, што се, да кажем, уште по-луксузни или по-скапи, меѓутоа, луѓето тука треба се научат на основните работи прво, па после да купуваат скапа и луксузна козметика. Основните работи како сапун. Како сапун и вода, за почеток, дека тоа не кошта и дека... Ајде, ќе доеме до сапуна тава, другото ќе биде. А апропо гардероба, да, сметам дека ние немаме тука брендирани работи и сме далеко од тоа за разлика од соседството, меѓутоа има неколку продавници каде што можете и за помалку средства и за повеќе да се дотерате и да изгледате сепак пристојно различни свои. Не знам каде ти е мечот, чак да направиме овдека малку. Па мечот е, мислам, опасен може да биде на Чомовски другарката да не ја... Кај си за нова година, Сергеј? Или е тоа тајна? Да преме бужда негде по објективе, ако не спомнеш. Не е тајна, ќе бидам со драги мои другарки, ќе ја поминам ноќта, сакам секогаш да сум во убаво женско друштво, заради тоа што ми се жените поинтересни од мажите. А знам дека твоите женски друштва се секогаш прекрасно негувани и во интелектуална, и во секоја смисла, да, има мал број на другарки кои се стварни исклучителни, со кои што со и радост и задоволство го прави мисија кој не видето, така ќе предам и новата година. Сергеј Реинвентит, следната епизода е во недела? Сергеј Реинвентит, следната епизода е во недела. На YouTube каналот, како секогаш во 7 часот. Сите што ги интересира може да го гледат, може да ги погледнат и останатите епизоди. Нов контент е, тоа заборавив да кажам, преска скокнахме на неколку теми. Тие што не знаат, нека погледнат. Станува збор за една цела приказка од негата сами за себе до оној забавен дел модни критики, до прашања и совети како и да изгледа. А за прв пат имаш во оваа новогодишна, да кажам, и гостин во студио, ако не се лажам, ако сум добро информиран.
Добро се информирам, ама не смееме да кажеме дека имаме ексклузивен гостин во првата новогодишна емисија на 2 јануар. Сергеј, одиме со Тоше и со Есма како песна. Ајде. Бидејќи мислам дека им направивме добар вовет на овие наши легенди кои за секој ќе останат запаметени во нашата колективна културна меморија. Апсолутно. Ти благодарам уште еднаш, ке те поздравам и ке те честитам празници. Фала, и на гледачите секако. Чак, чак. Чак, чак. Поздрав.